Политичка пукнатина во албанскиот блок. Коалицијата на Али Ахмети се лизга кон распад. Се повлекува Зијадин Села, еден од клучните коалициски партнери. Со тоа, Националната алијанса за интеграција ја губи внатрешната стабилност. Алијансата за Албанците, предводена од Зијадин Села, реши да делува самостојно. По состанокот на партиското претседателство беше соопштено дека коалицијата со ДУИ и Али Ахмети завршува, а пратениците на Села ќе формираат независна пратеничка група во собранието. Од Алијанса соопштуваат дека начинот на кој завршија последните локални избори е главната причина за овој радикален чекор. Иако на советничките листи, коалицијата во која учествуваше Алијанса на Албанците освои најмногу гласови во трката за градоначалници, како што тврдат од партијата, резултатите биле деформирани од државен инженеринг и координирани дејствија на албанските и македонските партии на власт. Под ваквите сценарија најмногу изгубија самите Албанци, кои под централната власт се деградирани и на локално ниво. Решението за повлекување било донесено од претседателството на партијата, која ја поддржува одлуката за нов политички курс. Алијансата најави дека и понатаму ќе ја критикува власта и ќе соработува со другите опозициски субјекти од албанскиот блок. Првиот знак дека нешто ќе се менува во редовите на Села беше повлекувањето од сите партиски функции на поранешниот министер за правда Кренар Лога. Иако без директна врска со коалициската криза, овој потег беше протолкуван како сигнал дека се подготвуваат поголеми промени во насоката во која се движи партијата. На ваквите тектонски промени се јавија и од Вреди, главниот политички противник на НАИ. Оттаму тврдат дека коалицијата НАИ е изградена без кауза, без визија и без политичка ориентација. И дека со заменувањето на Села и Лога станува јасно дека се работи за алијанса која не издржала ниту едни избори. Нивниот континуиран недостаток на координација веќе стана модел на неуспех, не само што не успеваа да обликуваат заедничка насока, туку секој ден докажува дека оваа коалиција функционирала само како засолниште за тесни лични интереси, а не како политички проект за Албанците. Сега коалицијата на Ахмети останува без еден од клучните партнери во албанскиот блок. Прашање е дали и другите партии ќе ја преиспитаат својата улога во НАИ и дали ова ќе доведе до целосна реорганизација на политичките сили меѓу Албанците. А додека едните го обвинуваат системот, а другите ги демаскираат личните амбиции зад коалициските маски, политичката мапа на земјава се редефинира. И овој пат без голема галама, но со длабоки пукнатини кои ќе се чувствуваат уште долго време.